Акцијата «Мала радост» која Универзитетот Гоце Делчев заедно со невладината организација «Младински клуб» ја започна на почетокот на овој месец, заврши успешно. Од акцијата беа собрани стотици играчки кои ќе бидат донирани на дечињата на детското одделение при клиничката болница во Штип и во Центарот за социјални работи во Штип. Еве, ова е тоа кое што можете да го видите за овие 10-15 дена. Универзитетот заедно со невладината организација «Младински клуб» имаше своји паноа кој што ги постави по факултетите и ова е она која што денес беше донирано и денес на некој начин беше реализирана и новогодишна престава во соработка со повеќе факултети на универзитетот и беа споделени сите оние радости кои што сакавме како универзитет да ги споделиме со целокупната јавност. Оперативно, акцијата се одвиваше на сите пунктови на универзитетот, а одзивот беше изненадувачки позитивен за сите кои учествуваа во организацијата на оваа хуманитарна акција. Оперативно, самата акција траеше 3 седмици, со тоа што започна сосема наивно, сакајќи да донираме неколку играчки од студентите и од вработените, поставувајќи 5 собирни пунктови на сите места низ Штип на Универзитетот Гоце Делчев. Исто така, поставивме пунктови и во Скопје, во Кавадарци, во Струмица, наставни центри по големи каде што оперира Универзитетот Гоце Делчев. Меѓутоа, како што можете да видите, верувам дека вашите камери ќе фатат колку тоа ние играчки собравме и навистина сме среќни поради тој факт. Дури сме и оптимисти да продолжиме во иднина со вакви акции. Институциите каде што ќе отидат овие играчки денес ги примија играчките и изразија својата благодарност на организацијата и на целата оваа хуманитарна акција. Началничката на детското одделение при клиничката болница во Штип рече дека оваа донација сигурно ќе ги израдува најмалите кои празниците ќе мораат да ги поминат во болницата. Гледајќи ги сите овие играчки околу нас, можам да кажам дека една огромна благодарност од дечињата во чишто раце ќе стасат тие играчки. Кога зборуваме за играчки, секогаш помислуваме на децата и секогаш е тоа нешто неодвојиво едно од друго. Голема благодарност до сите оние поединци и организации кои се сетија на ваков начин во овие предновогодишни денови да ги израдуваат дечињата кои се хоспитализирани на детското одделение. Од Центарот за социјални работи во Штип рекоа дека ова е вистински момент да им се помогне на социјално загрозените семејства, затоа што голем дел од играчките ќе отидат и кај дечињата од овие семејства. Дел од играчките ќе бидат поделени помеѓу семејствата кои што се во социјален ризик и кои што имаат малолетни дечиња, меѓутоа дел од играчките ќе бидат донирани и во дневниот центар за лица со посебни потреби, како и во дневниот центар за деца со аутизам. Драгана Митровиќ од невладината организација Младински клуб, како организатор на оваа акција, исто така беше изненадена од одзивот на вработените и студентите при Универзитетот Гоце Делчев. Јас во името на Младински клуб Штип сакам да се заблагодарам на сите хумани луѓе кои што донираа мала радост за оние дечиња на кои што им е потребна сега пред Нова година. Мило ми е што ќе ги израдуваме, што испадна оваа акција толку многу играчки, како што спомна Диана, наивно ја започнавме, не очекувавме дека толков одзив ќе има. И тоа е одлично и се надеваме да продолжиме и во иднина. И покрај во Центарот за социјална работа и детското одделение веројатно ќе се поделат и во општина Карбинци, исто така на социјално загрозени семејства. Сите организатори се согласни дека вакви акции ќе се прават во иднина и дека Универзитетот Гоце Делчев ќе продолжи да извршува својата општествено одговорна функција.